Градскиот парк во Скопје е најголемиот парк во градот и се простира на површина од речиси половина милион квадратни метри. Изобилува со посебно ретки и квалитетни насади, некои стари и повеќе од 100 години, претежно од видовите кои му припаѓаат на јужноевропското медитеранско подрачје. Во градскиот парк може да се сретнат преку 90 видови птици, од кои дел гнездат во него, а дел го користат како попатна станица при нивната миграција. Едно дрво може да представува живеалиште на голем број птици, лилјаци и инсекти. Колку е крошната поголема, толку е поголем неговиот биодиверзитет. Дел од жителите на крошните се биоконтролори на паразитите, кои меѓу другото се штетни за човекот. Потребата да се доживее природата и да се избегне стресниот ритам на градот пак ги тера луѓето да се дружат и рекреираат во паркот.